може би не секојдневно, некој како мене, бидејќи јас сум ситна и мала, да свири на толку тежок инструмент. Јас сум Софија Мирчевска, имам 21 година, студирам трета година на Факултетот за музичка уметност, студирам хармоника кај професорката Зорица Каракотовска. Хармоника свирам од 9 годишна возраст, но желбата, вистинската желба за да почнам на вистина да се занимавам со овој инструмент беше по 2 години. Тогаш сватив дека татко ми бил во право и дека хармониката на вистина е совршен инструмент за мене. Имаат кажувано дека не очекувале кога би излегла јас на настап и би свирела толку многу добро што од девојче не би очекувале баш на овој инструмент. Излегувам на сцена и едноставно блескам и свирам најдобро од сите. Порака до младите е да слушаат квалитетна музика, бидејќи во денешно време, во ваква силна спротивставеност и разединетост, квалитетната музика може да биде мостот кој што ги спојува луѓето. Мојата порака до институциите е за да имаме врвни уметници утре, треба да ги поддржуваат младите уметници денес.